Слаба заинтересираност за гласање на ковид диагностицираните и лицата во самоизолација во Тетово. Од 343 активни случаи заболени со ковид-19 и повеќе од 700 во самоизолација, само 69 вкупно се пријавиле до Државната изборна комисија. Но и оваа бројка, велат оттаму, е најголема споредбено со другите градови. До Општинската изборна комисија преку полномошник доставени се 23 барања за ковид или самоизолација и 43 барања, 46 барања се доставени преку онлайн страницата на Државната изборна комисија, или се вкупно 69 лица позитивни или се во самоизолација на ковид-9, или самоизолација. Поделеност за денот на гласањето и меѓу тетовци. Некои се плашат и нема да гласаат, други пак специјално за изборите дошле од странство. Па ќе излеземе да гласаме, тоа е мора, мора да излеземе, али се плашиме, зел маски не држи никој. Ја не знам како е, зашто, каков закон. Законот е закон. Ја работим во Швајцарска, вчера сум дошол и тамо ако каже некој вако и готово, тоа е видно, овде не, видиш, нема никој маска. Само ја и ти. Рековте од Швајцарија, дојдени сте за да гласате? Да. Не мислим да гласам. Нема да гласате, зошто? Зашто се плашам? Ќе излеземе, сигурно. Тоа е обавеза да излеземе, ама за кого ќе гласам, тоа е друго. Во меѓувреме, бројот на заразени во Тетово и натаму е загрижувачки и константно расте. Денеска се регистрирани нови 26 случаи.